И денеска богата понуда на градскиот пазар во Штип. Направивме кратка обиколка и при тоа регистриравме дел од она што денес како поатрактивно се нудише од производителите. Деренката е плод кој освен хранливи има и лековити својства. Сега е време кога стасуваат. Цената е од 40 до 60. Према, мислам како донесам деренка, по квалитето на деренката. Има ли деренки година? Годинава нема, овие са последни. Нема. Изгоря сушата ногу, пошто дренот не е, он нема таков корен како дри, он е плиток и не издржлив е вака на сушите. Воа се одбирано, каде дренот некаде е по друга сенка некаде, по ниското, по крај некоја вода, иначе и са она. Летото не може да се замисли без пченка, но не секоја е за печење и варење. Тет нам дава от село Опила, Крива Паланка сме, 10 денари клашч. Чист еколошки производ, без никаков пестицид, само со арско ѓубре, друго нешто. Може да се варе, да се пече? Може, за варење, за печење, по вкусот на луѓето, кој како сака. Тоа е. Видиме колку лепи има внатре. Еве, еве ќе отвориме. Кој сакате? Еве најголемиот кој е? Еве. Еве го. Еве го пласот. Еве го паварички. Може слободно да се виде. Иако е рано, на градскиот пазар забележавме и ајварска пиперка. Има, ама нема потражно още. Да. Пак ќе почне поголем. После 1 септември. Е, за прв пат ја донесу? Да. Дали е висока цена? Не. Да. Реална ли ова цена? Реална. Каков е квалитетот? Убав е. Супер. Гарантирано природно, а? Да. Убави за око, а цената 60? Да, 60 денари крушата. Да, квалитетна вилјамовка, сочна круша. Ние продаваме нон-стоп, како стасуват, нели, сортите? Оваа сорта денеска прв пат вилјамовката. Денешната понуда малку ги намали цените кај одредени земјоделски производи, како што се лубениците, доматите и пиперките. Но и без нивното намалување, цените според муштериите се пристапни за поголем дел од граѓаните, зашто за 500 денари ретко каде на Балканот може да се наполни корпа со градинарски овошни плодови.